Над 10 проценти од вкупниот број криминалци на истокот се малолетни. Овие алармантни податоци ги покажува последниот извештај на Министерството за внатрешни работи. Имено од вкупно 2017 кривични дела извршени во 2015 година, 141 дело го направил малолетник. Полоша состојбата била лани, кога од 1926 дела, 139 ги направиле лица кои немаат наполнето 18 години, што е над 10,5 проценти од вкупниот број сторители. Во 2015 година за извршените кривични дела биле пријавени 1839 сторители, од кои 214 се малолетни. Наредната година, од 1709 пријавени сторители, 188 биле под 18 години. Инаку, генерално, според полициската статистика, намален е вкупниот криминал на истокот. Во 2014 година, на подрачјето на СВР Штип биле направени 2246 дела од областа на криминалот. Наредната година, бројот се намалил на 2017, а лани полицијата запишала 1926 дела од областа на криминалот. Алармантно е тоа што споредбено со другите области, најголем пораст има кај тешките кражби. 2015 во општините од истокот се регистрирани 685 тешки кражби, а веќе лани нивниот број се зголемил за 79, односно бил 764. Во најголем дел од случаите полицијата ги фаќа сторителите, но трагата на украденото најчесто се губи.